Добро, најпрвен да се заблагодарам еве на присуството на медиумите, да ве поздравам и воне да ви кажам дека и официјално ја поднесовме граѓанската иницијатива со референдумското прашање дали сте за престанок на важењето на законот за ратификација на договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија, објавен во Службен весник на Република Македонија број 12/2018 од 18.1.2018 година. Нормално, доколку референдумот се случи, тогаш граѓаните ќе имаат можност да се изјаснат со за, подразбира дека на тој начин престанува да важи овој договор со Република Бугарија, или против, односно останува да важи овој договор со Република Бугарија. Ја користам оваа прилика да ги повикам сите политички партии, да ги повикам граѓаните без разлика на нивната етничка припадност, без разлика на тоа дали поддржуваат една или друга политичка опција или се партиски неопределени. Ја користам оваа прилика да ги повикам сите обштествени чинители, невладени организации, буквално сите поединци да се обединат на едно обштествено семакедонско обединување и да застанат против тоа кое што представува главен проблем на нашата европска интеграција, а тоа е договорот кој што го има подпишано Република Македонија со Република Бугарија. И затоа, кога ќе се случи овој референдум, да излезат масовно и да гласат за престанок на важноста на законот со кој што овој договор е ратификуван во рамките на парламентот. Ви благодарам. Доколку имате други прашања, очекувам на разговор. Се очекувам, имајќи го предвид карактерот на хибридниот режим кој што во моментот е парламентарно тенко мнозинство, очекувам се. За кој премиерот Ковачев целата процедура или за 350.000 граѓански потписи за кој време очекувате да ги завршат? Па не би можел да кажам, но се надевам дека во најскоро време ќе бидат собрани тие 150.000 доколку дојдеме до таа фаза се ради. Премиерот Ковачевски и председател Пендаровски вчера рекла дека референдумот е пат кон попречување на Европската иднина на Македонија и антиевропски чин. Како ги коментирате? Па, знаете, тие често пати прават политичка гимнастика во собствените изјави. Вие се сеќавате, тој истиот Стево Пендаровски дури и сугерираше референдумско прашање и во една своја изјава кажа дека е тоа легитимен чин, ако не се важам, па потоа направи една гимнастика и се повлече од сето тоа, за да денеска е најголем плукач на референдумското изјаснување, и ако сака да биде претседател на сите граѓани, ќе мора да ја почитува и волјата на оние граѓани кои што се определуваат за опозицијата и кои што имаат различно мислење од власта. Јас на вистина жалам што од ден на ден Стево Пендаровски потврдува дека не е достоен да ја извршува функцијата која што ја извршува, тоа е председател на сите граѓани. И жалам што овој човек ќе има уште малку можност да биде таму каде што е. Значи, подписите бидат во овие стави на Македонија? Молам се, извинувам. Чии подписи ќе бидат ставени на тали со од 100 Па очекувам, првиот подпис ќе биде мој, се разбира, во 2 часот ќе бидам во подрачната единица на Државната изборна комисија во Карпош, каде што сум жител, во Обштина Карпош. Очекувам списокот на подписи да го предводат сите пратеници, односно целата пратеничка група на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ за обнова на Македонија. Господин Митровски, кажете ми, дали со референдумот се одржувате одварањето за предвремени избори? Не, напротив. Одржувањето на референдумот е одлична можност заедно со референдумот да организираме и предвремени парламентарни избори на еден трошок. Ја повикувам власта, парламентарното мнозинство, да покаже демократски карактер, да се охрабри и да ги потврди своите политики на предвремени парламентарни избори, кои што би се случиле заедно со референдумот. Сега денеска треба да се соберат минимум 100 квалификувани граѓански подписи. Очекувам тоа да се заврши во текот на денешниот ден. Бидејќи утре е државен празник, претпоставувам собранието нема да функционира и реактивата во собранието. Во петок
преку ДИК да биде доставена оваа граѓанска иницијатива до спикерот во парламентот, а потоа следниот чекор е да тој веднаш ги достави до две собраниски комисии, тоа е комисијата за политички систем и законодавно правната комисија, кои што ќе одлучуваат дали иницијативата граѓанска е уредна или не. Знам, тоа е планот, немам план. Затоа што ние година дена апелираме дека и предупредуваме дека ќе дојдеме до ова што денеска не се случува, но за жал од страна на власта цело време бевме негирани и во јавноста дава, би рекол, од овој аспект комични и трагични изјави дека имаат работата под контрола. А во суштина ниту имаат знаење, ниту имаат компетенции, ниту имаат подготвени капацитети за да може да дадат таква изјава дека имаме работата под контрола. Некој, предпоставувам, советник за односи со јавност, им рекол, бидете оптимисти, кажувајте дека се контролирате, а единственото нешто што тие го контролираат се само тендерите во четири очи за ископ, транспорт на јаглен и транспорт на мазут, со кој што се пљачка и онака понижениот и опљачкан народ во Македонија. Жалам што ова морам да го констатирам, ни предстои тешка есен, есента воопшто не е ни почната, а веќе има паника меѓу граѓаните, а уште потешка зима. И доколку не се вразуми власта, оваа вообразена власт, и доколку не седне и вистински мерки да предложи, тогаш навистина очекувате катаклизмични резултати ова есен и уште покатаклизмични резултати ова зима.